На почеток би сакал да ви поставам едно прашање, од тука почнува, односно продолжува темата за празникот Сеници, Сеница втор дел. Дали знаете зошто Понтий Пилат, римскиот наместник во Јудеја, бил толку плашлив и толку се колебал за време на и тој нелегалниот процес, судски процес против Исуса? Како може... Да, уште еднаш да го поставам прашање. Значи, зошто Пилат, како гувернер, како наместник и како според римскиот закон, како судија во процесот против Исуса, Пилат бил судијата, според римското право, како локален гувернер. Сакал да го ослободи Исуса? Сакал. Зошто бил толку колеблив и плашлив да го направи тоа? Дури два пати изјавил, а според римскиот закон било доволно еднаш, не наоѓам никаква вина во него, а според римското право, ако судијата во било која фаза од процесот изјави такво нешто, не наоѓам никаква вина во обвинетиот, тоа автоматски значи ослободителна пресуда. Не еднаш Пилат тоа два пати го изјавил, а сепак не го ослободил Исуса. Се надевал дека ќе ги задоволи евреите со тоа што ќе даде, ќе нареди Исус да биде камшикуван, бичеван, па може би на овие тврдовративе ќе им падне жал и на тоа ќе остане, на тоа ќе се заврши. Но, оние кои што самиот Господ уште во времето на Мојсеј ги нарекол тврдоврат народ, необрзан во срце и душа, во никој случај не се задоволиле со бичевање и камшикување на Исуса. Туку што виделе во тој Пилатов чин, во таа негова одлука, што препознале, што прочитале? Ја прочитале Пилатовата слабост, колебливост. Ти, со други зборови, ти кој што го прогласи овега за невин, наредуваш да се камшикува, откако сватиле, ја прочитале неговата колебливост, неговата плашливост, со уште поголема сила и упорност продолжиле да ја бараат неговата смрт и сега знаеле како тоа да го добијат. Играјки на картата на неговата плашливост, му рекле дека ако не го направиш тоа, не го осудиш овега на смрт, да кажеме по-скопски, ќе те накодошиме кај Цезарот. И тоа веќе било доволно, нели? Но, зошто Пилат се плашел, беше моето прашање. Точно, тоа е многу добар одговор. Се уште си под влијание на брошурата Христос во историјата. Пилат, Елена Вајт го опишува како во копнежот на вековите и световните историчари исто така, како многу суров и неправеден владател и судија. Значи, како денешниве од било која партија нерани мајковци. Суров и неправеден судија. Значи, на Пилат не му било гајле многу во животот како владетел, што е право
во некој случај, а што е криво. Меѓутоа, во случајот на Исуса, како што рече Данило и тоа како му било Гајле, заради соното на жена му, точно, видението што ѝ било дадено и предупредувањето што веќе го примил од неа, да не се меша, да нема ништо, да нема никаков удел во крвта на овој праведник. Но имала и една друга практична причина зошто Пилат се плашил. Бидејќи суштината на прашањето останува како може оне што е владетел, оне што има власт, да се плаши. Еве, добро, и жена му рекла, немој, и сега шо е проблемот? Од кого се плаши? Па имаш власт, значи можеш да два пати изјави дека Исус е невин. Заврши го процесот, ослободи го обвинетиот. Што е проблемот? Да. Но, ако се сеќаваш, Данило, во брошурата Христос во историјата се наведува и таа друга причина што јас ја барам. Пилат, да, тоа е исто, тоа е првата. Пилат, замислете, се плашал од евреите. Од овие што биле пред него, од джганот што бил пред него, се плашал. Знаел дека сите легионери кои што се под негова команда не се доволна сила за да ја почини оваа толпа во случај толпава да збесне и да го нападне. Ова се докажало 35 години подоцна. Есента 66-та година, кога де-факто избило првото евриско востание во Ерусалим и во цела Јудеја. На почетокот евреите имале голем успех. Кога востанието избило, историчарите велат дека целиот римски гарнизор што бил стациониран во Ерусалим се предал без борба. Само што народот се фатил за ножеви и се објавило востанието, целиот римски гарнизон што бил во Ерусалим се предал без борба. И знаете што му се случило откако се предал? Сите до еден биле взаклани, римски офицери и војници. Еврејскиот фанатизам во првиот век бил толку голем, што ја би рекол дека и денешниве джихадисти и муслимани, најфанатични меѓу нив, можат вода да им носат. Есента 66-та година бил испратен со голема војска, со мноштво римски легии, да го задуши востанието во Јудеја. Римскиот генерал Кестиус Галус. Сте чули за него? Ако не сте чули или ако не се сеќавате од поранешни книги што сте ги прочитале, напишете го на латиница неговото име како Цестиус Галус и ќе добиете многу резултати, дори слики од него, слики на изваяни скулптури, се разбира. И мноштво написи за тоа како се одвивала обсадата на Ерусалим и целата таа, значи, битка против побунетите евреи. Дори постои цел еден напис што го имав видено нескоро, порано еднаш на интернет, кој што беше насловен кој се стратешки грешки ги направил генералот Галус во
текот на првата опсада на Ерусалим, есента 66-та година. Се вели дека Галус ја стационирал својата војска надвор од Ерусалим на стратешки многу слаби позиции. Како прво, зошто ја стационирал и зошто чекал? Тука би сакал да го искористам ова прилика да споделам една занимливост, историска занимливост во врска со војните, сите војни што се воделе помеѓу римски легии и еврејски војници или востаници и така натаму. Уште од освојувањето на Јудеја, на Сирија и Јудеја од страна на римскиот генерал Помпеј, во 63-та година пред Христа, римјаните научиле една работа што им давала предност во секоја воена или насилна пресметка со евреите. Што било тоа? Што е тоа што го научиле, а што представувало еврејска слабост, а предност за римските легии и за било кој друг еврејски непријател? Тоа бил фактот што евреите во саботен ден не војувале офанзивно. Знаевте тоа? Во саботен ден евреите не војувале офанзивно. Мирувале и генералот Помпеј, кога го ја освојувал Јудеја 63-та година пред Христа, кога го научил тоа, тој самиот наредувал неговата војска во сите други 6 дена таа да мирува, да јаде, да пие, да се одмора, и кога ќе дојде седмиот ден, да напаѓаат со сета сила. Така и бил освоен Ерусалим и цела Јудеја во тоа време пред Христа, кога првпат попаднала под римска окупација, под римска власт. Потоа, како на римски вазал, му биле предадени на Ирод тие области за владење и така натаму. И сега, кога од тогаш, значи, повеќе од еден век подоцна, кога избива првото еврејско востание после Христа, 66-та година, Галус го наредил истото. Значи, одмарајте, мирувајте, логорувајте, кога ќе дојде сабота, ќе нападнеме. Всушност, самата опсада на римската војска тогаш се случила за време на празникот, кој што евреите го викаат Сукот, што представува множина, а граматичката еднина на Сукот е Сука, што значи сеница или колипка или земуница, како што рековме минатата сабота на српски. За време на празникот сеници, на што сметал Галус? Ако првиот и осмиот ден од сеници се паѓале во саботен ден, значи имал две саботи, како и во било кое време, но ако првиот и осмиот ден се паднале надвор од саботен ден, а и тие според законот требало да бидат празнувани, тогаш Галус сметал во една седмица да има 4 саботи еврејски, во кои што евреите нема да војуваат офанзивно, само ке се бранат. Сметал, играл на таа карта и верувал дека ќе победи. Што се случило? Иако било сабота, иако биле сеници,
на големо, огромно изненадување и на Галус, и на сета римска војска, евреите излегле надвор од ѕидовите на Ерусалим и офанзивно ја нападнале војската на Галус, која што и така била стационирана на стратешки слаби позиции, која што не очекувала борба, барем не офанзива од страна на евреите во саботен ден и среде празник. И во се вели дека евреите тогаш постигнале голема победа, римската војска била доживеала катастрофален пораз со многу илјадници жртви, а евреите немале ниту стотине жртви за време на таа битка, која што се случила и во саботен ден, и во за празникот Сеници. Ова голема победа, 4 години пред разорувањето на Ерусалим и пред катастрофата што ја доживеа еврејскиот народ за време на опсадата од страна на Тит и неговите легии, им дала на евреите големо охрабрување, го подигнала, така наречениот воен морал, им дала голем оптимизам, голема еуфорија и уште повеќе ги утврдила во нивното бунтовништво, во нивното неверство, бидејќи мислеле дека се наоѓаат на прав пат. Нели, ако на грешникот се убаво му оди и дури и напредува, што мисли тој? Дека се е во ред, дека се наоѓа на прав пат и е уште по-силен и по-храбар да продолжи да прави зло. Што треба да се случи на грешник за да престане да прави зло? За да биде доведен во ситуација да се кае, особено на горделив грешник и беззаконик, да биде треснат од земја, да доживе пораз. Што им рече Христос на своите ученици во врска со опсадата на Ерусалим? Кога треба да го напуштат градот? Кога ќе го видат Ерусалим опколен од војски? Како можело христијаните да го напуштат градот кога ќе го видат опколен од војски? Може да го напуштат градот кога градот е опколен од војски? Не може. Не може пред тоа, затоа што знакот е кога ќе го видат знакот, градот опколен, обседнат од војска, тогаш треба да знаат дека дошол часот на неговото запустување и треба да го напуштат градот. Значи, тие кога го виделе првпат Ерусалим обседнат од војски, тогаш требало да, тогаш тоа било знакот дека треба да излезат, да бегаат од Ерусалим и од Јудеја. Сега, додека е војската околу Ерусалим, никој не може да побегне. Значи, Господ на евреите им ја дал оваа голема победа, есента, 66-та година, за време на Сеници, за да христијаните добијат можност, сите што живееле во Јерусалим и во Јудеја, да го напуштат градот и земјата. Затоа што за разлика од еуфоричните неверни евреи, верните евреи, значи христијаните, еврејските христијани, знаеле дека оваа победа, што сега евреите ја постигнале против римската војска, е лажна надеж за нив, а за самите христијани е од Бога дадената шанса да го напуштат градот, бидејќи христијаните знаеле дека градот сигурно ќе биде разурнат,
знаеле дека и храмот сигурно ќе биде разрушен. Ова еврејска победа над легиите на Галус била нивната шанса за напуштање на Ерусалим и на Јудеја. За разлика од неверните евреи кои што празнувале и се веселеле на оваа голема победа, од каде христијаните знаеле дека градот сигурно ќе биде разрушен и дека дури и храмот ќе биде разрушен? Од каде самите христијани знаеле дека и покрај оваа голема и величенствена победа над римската војска, евреите сепак конечно ќе доживеат тежок и катастрофален пораз? Само врз основа на Христовите зборови, се разбира. Само врз основа на она што Христос го кажал 3,5 децении предходно. Само Божјето Слово и денес може да биде водич, да ни биде водич во случувањата кои што и денес ги гледаме, и разните вести и предвидување дури за тоа што допрва ќе се случи. Например, според Божјето Слово, дали може да очекуваме време, како што најавуваат и многу се надеваат на тоа, например во Србија, но не само таму, каде што, например, Кина или Русија ќе надвладеат Америка и западниот свет, ќе ослабе и ќе се промени состојбата во светот. Дали ќе случи такво нешто? Не. Од каде знаеме? Од Божјето Слово. До крајот, вториот звер, Соединетите Американски држави ќе бидат последната империја што ќе пали и гаси до крајот. Остранатите само можат да се соединат со тој план. Ова само го дафарлив како пример. Да се вратиме на Јован првата глава и да го прочитаме уште еднаш 14 стих. Јован прва глава, 14 стих. И Словото стана што? Тело или плод, поточно вели Јован. Грешното, смртното тело, сарка. И се всели меѓу нас. Или буквално што вели Јован? Тоа е тоа што стана тело. Се отело отворе. Перси, имаш романски превод? Како гласи глаголот се всели меѓу нас? Ако го можеш да го преведеш. Ме интересира. На српски? А, Константин. Како? Се всели. Добро. Имаме некој друг превод на друг јазик? Изворниот текст, ако го преведеме буквално, вели се вошаторил меѓу нас. Или уште по-буквално, најпрецизниот, најточниот превод е се восеничил. Христос се вошаторил, се восеничил помеѓу нас. Полн со благодат и вистина. И вториот дел од стихот вели: и ние ја видовме неговата слава. Слава
kako na edinoroden od otecot. Kako ja videli apostolite Hristovata slava? Дали Јован мисли на гората на преображението, како и Петар што мисли во второто соборно послание, негова првата глава? Најверојатно мисли на тоа. Меѓутоа, ако го ставиме на страна Христовото преображение, кога блеснал, како ангелите што блескаат и може би посилно и од нив, како што бил во небесните дворови, каков што бил пред да стане тело, како единороден од Отецот, значи тоа не е како ангелите, многу поголема слава, од многу посилна светлина, од најславните херувими и серафими. Слава како на единороден од Отецот. Дали освен преображението можеме да речеме дека апостолите ја виделе неговата слава, без да гледаат, значи, сензации, значи, без да гледаат да свети неговата облека или неговото тело и така натаму. Се разбира, сите дела што Христос ги извршил ја откривале Божијата слава. Дори и првото дело што го направил пред очите на Петар и рибари, и другите рибари, кога на негова заповед ја фрлиле мрежата на одредено место и се нафатиле толку многу риби што за малку ќе се скинеше или веќе почнала да се кине. Тоа било толку силно откровение на Божијата слава што Петар, кога тоа првпат го видел, што му рекол на Исуса? Се сеќавате? Оди си од мене, Господи, зашто јас сум грешен човек. Не можел Петар да ја поднесе онаа слава која што се открила со чудото на толку богат улов од риби. Првото чудо што Петар го видел, може би, дотогаш во неговиот живот. Христос се вошаторил, се восеничил. Празникот Сеници, иако, како што читавме минатата сабота, беше даден за спомен на секоја наредна генерација израелци, да се сеќаваат и колку што е можно да го рекапитулираат, да го доживеат и тие, повторно, во самото славие, искуството на нивните предци, кога Господ ги извел од Египет и ги водел низ пустината до ветената земја, и за тоа време од 40 години целиот народ живеел во што? Како номад, живеел во шатори. И само и од Господ живеел во еден специјален шатор, светилиштето. И како што знаете, се сеќавате, биле дадени многу детални инструкции во Мојсеевиот закон за тоа како да се пакува тој шатор, кои точно луѓе биле одредени за кој дел од шаторот да го носат, да го наместат повторно, да се грижат за него. И никој друг не смел да допира, ниту да допира нешто што за што тој бил странка, односно не бил назначен да прави во врска со тој шатор. При неговото пакување или распакување и повторно местење и така натаму. И кога Израел се населил во ветената земја, што рековме? Тој почнал да живее во трајни живеалишта, изградени куки и населби, а Господ продолжил со векови да живее каде? Во истиот шатор. И рековме, Господ не сакал трајна градба на оваа земја. Тоа била Давидова иницијатива.
реализирана од неговиот син Соломон. Господ милувал да живее во шатор. За него тоа било доволно. Не значи дека Господ го омаловажувал храмот. Дори и во вториот храм, каде што не постоеле ниту ковчегот, ниту видливата Божја слава Шекина, но за која што пророкот Агеј рекол дека славата на тој втор храм ќе биде поголема од оној првиот, и евреите никогаш не разбрале зошто, освен оние кои што станале христијани. Зошто славата на вториот храм била поголема од славата на првиот, кога во вториот храм немало ниту ковчег во светињата на светињите, ниту извезените херувими, извајаните херувими поточно, ниту поклопец на милоста и она најважното, ниту Божијата видлива слава, неговото присуство во светињата на светињите. Во вториот храм, во светињата на светињите, како една празна просторија, ниту Ароновиот жезал, ниту сокриената мана, садот со маната, ништо од сето тоа. Сето тоа Еремија го сокрил пред да биде разорнат првиот храм од Навуходоносоровите вавилонските војски. Зошто Агеј прорекол дека славата на вториот храм ќе биде поголема од оној првиот? Затоа што вториот храм беше почестен, оној храм кој што и римските цареви го почитувале и трошеле на него, и кога самиот Тит наредил при неговото, значи при разорувањето на Јерусалим, да се строго наредил неговата војска да го поштеди храмот, бидејќи сето римско и еврејско богатство било потрошено на него. И се разбира, таа желба не беше остварена. Таа наредба негова не беше исполнета, бидејќи и римските војници беа исполнети со голема омраза и голем бес против еврејскиот народ. И затоа што, уште еднаш милувам да речам, како што Елена Вајт напиша во Големата борба, првата глава, затоа што еден поголем од Тит, од римскиот цар, рекол дека тука нема да остане ниту камен на камен што нема да биде разорнат. Но тој втор храм беше почестен со Христовото видливо и телесно присуство во него. Се до крајот, се до последната пасха од неговата мисија и од неговиот земски живот, Христос поучувал во храмот. Не само поучувал, исцелувал во храмот. Тој храм бил призор на најголемите божествени дела, било кога извршени на оваа земја воопшто. Тој храм продолжил да биде сведок, кога би можел да гледа и да зборува, и за чудата што апостолите ги правеле во Христово име после него. Јован и Петар го исцелија со Христова сила и во името Христово оној парализираниот, роден, сакат, хром човек кај красната врата. Зашто читаме во Дела, трета глава, например. И шест месеци пред неговата смрт, пред последната пасха, Христос поучува во храмот за празникот Сеници. И би сакал да прочитам еден друг извадок од Копнежот на вековите, од истата глава, за празникот Сеници. За последниот голем ден од празникот, зашто читаме во Јован и во седмата и во осмата глава. Почнам да читам Копнежот на вековите од почетокот на 344 страница во нашиот превод. Од ден на ден тој го учел народот се до последниот големиот ден на празникот. Тој ден наутро,
кога народот веќе се заморил од долгото празнување. Исус неочекувано го подигнал својот глас, кој одзвонувал низ предворијата на храмот, и што рекол: ако некој е жеден, ова го ноѓаме во Јован 7 глава, ако некој е жеден, нека дојде кај мене и нека пие. Кој верува во мене, како што е кажано во писмото, од неговата утроба или од неговата внатрешност ќе потечат реки на жива вода. Со оглед на состојбата во која се наоѓал народот, тој повик бил многу силен. Присутните постојано ги наблюдувале сцените на раскош и празнување. Нивните очи биле заслепени од светлината во разни бои, а нивните уши заглушени од најраскошна музика. Но во сите тие церемонии немало ништо што ги задоволува потребите на духот. Ништо што може да ја изгаси жета на душата за она што е нераспатливо и непоминливо. Како и денес, повеќето луѓе дали доживуваат духовен благослов? Да речем, повеќето христијани дали доживуваат духовен благослов од сите великдени, божики и разни други празници? Кај што има и многу веселба, богата трпеза, има, се доживува, значи, како што велат, магијата. Се доживува, значи, една посебна свечена атмосфера. Што друго? Музика, песни. Меѓутоа, дали среде таа свечена празнична атмосфера, веселба, дали повеќето луѓе од тоа извлекуваат духовен благослов? Не. Духовниот благослов не доаѓа ниту од самите обреди, ниту од самите церемонии, ниту од сета таа атмосфера што ја задоволува душата, но не духот. Духовниот благослов доаѓа само од верата во Спасителот, од да се пие од неговиот извор. И само кога тоа се прави, тогаш и самиот празник, ако му е нему посветен, има смисол и представува полнина за оние што празнуваат. Како што и апостол Павле ги повикал коринтијаните во врска со Пасха, затоа да празнуваме, вели, но не со стариот квасец на злоба и лукавство. Туку како ново тесто, како нови луѓе. Да продолжам со цитатот на Елена Вајт. Исус го повикал народот да се напие од изворот на животот, од она што во нив ќе биде извор на жива вода која тече во вечен живот. Или како што ја рече на Самарјанката, кој ќе се напие од ова вода, од овој извор што јас ја давам, тој нема да ожедне никогаш повеќе. И сега, вториот пасус, од истата ова страна, е за мене многу поубав. Првата реченица вели: тоа утро свештеникот извршил обред во спомен на удирањето на карпата во пустинјата. Тоа бил тој обред, обредот на зафаќање вода. Според Талмудот, најрадосниот настан во историјата на еврејскиот народ. Тој обред се вршил во последниот голем ден од празникот Сеници. Елена Вајт продолжува и вели: таа карпа била символ на оној кој со својата смрт ќе отвори жив извор на спасение, кој ќе потече кон сите оние кои се жедни. Христовите зборови биле водата на животот. Тука, во присуство на собраното мноштво, тој се поставил себе си да биде биен за водата на животот да потече кон светот. Значи, карпата. Христос требало да биде удрен за да ние добиеме живот. Карпата Мојсеј требало да ја удри, за да од неа потече вода. Така беше.
Значи, зашто таа карпа што Мојсеј ја удрил по Божја заповед, требало да биде удрена за да потече вода? Зашто така сакал Господ? За да израелците знаат дека спасението ќе дојде на тој начин. Вечниот живот доаѓа на тој начин. Не само оваа вода за телесна потреба, од која што пак ќе ожеднеме. Спасението доаѓа на тој начин. Христос, Спасителот, е некој што треба да биде удрен. И тоа евреите го заборавиле. Тие не можеле да сватат како може да Месија да доживее смрт, понижување, страдања и смрт. И до ден денес слепите евреи тоа не можат да го разберат. Па токму затоа Месија е Месија. За да го спаси светот од вечната смрт, од гревот, и од сета трагедија што настанала со падот во грев уште од страна на нашите прародители, Спасителот требало да биде каснат од змијата. И само ако биде каснат од змијата, ќе може на змијата да ја смачка главата. Не поинаку. Елена Вајд продолжува и вели: Христовите зборови биле водата на животот. Тука во присуство на собраното мноштво тој се поставил себе си да биде биен за водата на животот да потече кон светот. Бијајки го Христа, сатаната имал намера да го уништи кнезот на животот. Но од удрената карпа потекла жива вода. Додека Исус му зборувал на народот, нивните срца биле обземени од некое необично стравопочитување. И многумина, замислите, значи од сите евреи празниколјупци, многумина биле подготвени да извикаат како самарјанката, Јован 4 глава 15 стих, дај ми ја таа вода, за да не жеднеам повеќе. Многумина од евреите кои што го слушале Христа во храмот, празнувајќи ги сеници, биле трогнати од неговите зборови, се разбрави предходно од сите негови дела, и биле подготвени да извикаат како самарјанката, дај ми ја таа вода да не жеднеам повеќе. Ви препорачувам да го прочитате остатокот до крајот на главата во вашите домови. Дали празникот Сеници, кој укажувал не само на минатото, искуството на Израел во пустинята, туку како и секој од годишните празници што Господ ги воспоставил, укажува и на иднината, на месијанската служба, на делото на спасение и откупување. Дали Сеници се исполнило само со Христовото раѓање, отелотворување или восеничување меѓу нас? Дали Сеници се исполнило со Христовото преображение на гората Тавор? Се сеќавате што рече Петар кога во присуство на Јаков и Јован, Заведеевите синови, го виде Христовото преображение? Што рече Петр, се сеќавате? А, сеници. Господе, се појавиле и кои други? Илија и Мојсеј? Илија и Мојсеј? На врвот на гората. Господе, добро ни е овде. Да останеме тука. За секогаш. Еве ќе направиме три сеници. Една за Мојсеј, една за Илија, а во третата ние заедно со тебе. Значи, не сакале да живеат ни тие. Значи, не рекле, ај ќе направиме три сеници за вас и уште три за нас. Петар, Јаков и Јован. Толку им било убаво со прославениот Господ, што не сакале
не сакале да заврши тоа искуство. Не сакале да се симнат, да помине тоа. И да го продолжат до тогашниот, предходниот живот. Толку им било убаво, замислете. Значи, Петра заборавили и жена, и деца, и фамилии. Толку му било убаво. Еве, Господи, не се враќам веќе долу, не се враќам во својата куќа, во Капернаум. За чамецот и брежите и рибарството, да не зборуваме. Толку ми е убаво, сакам да живеам тука, во Сеница сакам да живеам. Би сакал, и ви посакувам секој еден од вас да го доживее тоа чувство. Бидејќи, оно што Петар таму го доживеел, заедно со Јаков и Јован, е оно што спасените ќе го чувствуваат нон-стоп, без прекин, штом еднаш ќе влезат и ќе сгазнат во Божието царство. Што ќе чувствуваат? Која е таа силна и толку силна радост во да се гледа Божијата слава, Божијата светлина, да се биде во нејзино присуство, што ништо друго во светот, во животот да не сакаш, освен тоа искуство да продолжува понатаму за секогаш. Да отвориме во Откровение 21 глава. И со неа ќе завршиме. Откровение 21 глава. На почеток што вели Јован? И видов ново небо и нова земја, зашто поранешната земја помина. И морето го немаше веќе. Тогаш јас, Јован, го видов светиот град Ерусалим, нов, како слегува од Бога, од небото, стокмен како невеста опроменета за својот маш. И чув висок глас од небото како зборува. Што? Што кажал тој глас од небото? Ете го светиот шатор, светилиштето на Бога меѓу луѓето. Тој ќе живее со нив. И тие ќе бидат негов народ, а самиот Бог ќе биде со нив, нивниот Бог. Искуството на Петар, Јаков и Јован од гората на преображението, што ние не можеме да го разбереме, бидејќи се уште не сме го доживеале, е искуство на спасените кога ќе го видат ова, кога ќе влезат во новиот Ерусалим. И ќе ја избрише Бог секоја солза од очите нивни, и смрт нема да има веќе, ни плач, ни пискот, ниту болка нема да има веќе, бидејќи поранешното помина. Но тоа поранешно сега се уште го живееме. Но да имаме вера и надеж до крај, дека ова сето ова ќе помине. Господ за новата земја, за новиот Ерусалим, кој што вечно ќе постојат, вели дека ќе живе во шатор, во сеница. Не вели храм, повторно. Што вели Јован за храм во врска со новиот Ерусалим? Дека храм, храм пак, Нефидов во него. Нема храм во него. Но за самиот град Ерусалим, значи 22 стих од 10 глава вели, храм пак Нефидов во него, бидејќи Господ Бог се држителот и јагнето се неговиот храм. Шо сакаш храм кога пред тебе е прославениот Господ, кога пред тебе е оно што свети во сета божествена светлина, во сета божествена слава. Понатаму 23 стих, и градот немаше потреба ни од сонце, ни од месечина за да светат во него. Замислите.
Зошто? Зашто Божјата слава го осветлува, а светило му е јагнето. Колко е силна Божјата светлина за да биде доволна за целата планета, за целиот град. И ми се допаѓа 24-тиот и 25-тиот и 26-тиот стих. И спасените народи ќе одат по неговата светлина, и царевите земни ќе ја принесат во него својата слава и чест, а портите негови нема да се заклучуваат дење, бидејќи таму нема да има ноќ, и ќе ја внесат во него славата и честа на народите. Ајде завршиме и со последниот 27-миот од оваа глава. И нема во него да влезе ништо нечисто, ни оној кој врши гнасни работи и лаже, а само оние кои се запишени во книгата на животот на јагнето. Драги браќи и сестри, празникот Сеници упатува на оваа вечност, на ова блажено искуство, од кое што тројцата Христови ученици им било дадено само да пробаат, а и тоаш само за кратко време. Неколку часа, може би. И да знаат, да имаат барем малку представа како изгледа вечниот живот на новата земја во новиот Ерусалим, каде што непрестано ќе ве осветлува Божјата слава. Тоа ќе биде искуство, тоа ќе биде доживување, тоа ќе биде благослов кој што никогаш, никогаш нема да сакате да помине. Сето друго е дрога, која што дури и да ви даде некое прекрасно чувство, доживување, сензација, хај, е нешто што ќе помине и ќе ве упропасти потоа. Ќе ве тресне од земја во уште поголема депресија. Но ова е вистината која што нема да помине. Нека Господ ве благослови сите вие да ја пробате и постојано да бидете, да чекорите и да живеете без престан во Божијата слава, во Господовата сеница, вечната сеница, новиот Ерусалим. Нека му е фала и слава. Амин. Отче наш, ти благодариме и за оваа сабота. Ти благодариме за сета Твоја милост и добрина, за секој Твој благослов и водство до сега. Ти благодариме за секоја утеха и надеж, за сите Твои ветувања. Најмногу Отце, ти благодариме за жртвата и спасението од Твојот Син, нашиот Спасител, на кого му должиме се, а не заслуживме ништо. Ништо освен вечната смрт. Та молиме, Господи, и денес со вера во ова Твое Слово, во ова силна надеж, во ова блаженство, кое што го подготвуваш за сите оние кои те љубат. Иако се уште живееме во ова што ќе помине, иако допрва доаѓаат уште потешки денови и искушенија, и се повеќе и повеќе се покажува силата на зверот и се наближува неговата светска диктатура, ние денес те молиме, ојача ја нашата вера, охрабри ги нашите срца, подигни не, очисти не, оправдај не и посвети не со Христовата крв и со Твојата благодат. Прости ни ги сите наши гревови, дај ни, како што пеевме, моќ да ги совладаме сите искушенија на гревот.
Посебно те молиме за нашите болни. Те благодариме за сестра Мимица, што уште на почетокот на седмицата се подобри незината состојба и ја пушти ја дома. Но те молиме, Господи, бидејќи болеста е се уште присутна, те молиме славата Твоја да се открие во незиниот живот. Те молиме за сите останати болни и немокни. Те молиме за сите разочарани, за сите кои што се оладени, за сите кои што се во странство, на пат, во разни неволи и искушенија. Биди со нив, биди со сиот Твој народ по целата планета. Ова те молиме и ти благодариме во Христово име. Амин.